Со 55.000 евра донација од јапонската влада започна замената на старите прозорци со нови во клонот Цветови во Штип, што работи во рамките на детската градинка Астибо. Со кој што проект всушност добивме можност да ги замениме дотрајните прозори во објектот во населбата 8 ноември, тоа е објектот Цветови, како и да се обнови грејниот систем. Сега за сега се започна, значи, со обновување, односно со замена на прозорите. Овој клон е еден од најстарите во Штип, а оваа реконструкција е прва од ваков тип од изградбата на објектот. Оваа градинка постои веќе 40 години. Јас бев дете, израснав во оваа градинка. А еве, после толку време, на големо задоволство, дојде до промена на прозорците и вратите во градинката. Старите и дотраени прозорци, но и систем за греење досега беа причина за големи проблеми и финансиски оптоварувања на градинката, нешто што сега повеќе ќе го нема. Ова значи голем успех за нашата градинка, затоа што во овој објект не функционираше доволно добро онолку колку што ни е потребно централното греење и сето тоа комбинирано со старите прозорци и врати, ние имавме потреба во текот на целата грејна сезона да догреваме со струја. Сега тоа ќе значи и заштеда на градинката во однос на плаќање на големите сметки за струја. На тој начин тие средства ќе можеме да си ги искористиме за обнова на инвентарот, за купување на повеќе играчки за децата, односно за подобрување на условите за престој на дечињата на други начини. Од градинката информираа дека замената на прозорците не влијае врз нормалното работење и згрижување на дечињата. Едноставно, поради намалениот број на деца, тие се згрижени во други делови од објектот, далеку од градежните работи и на безбедно.